Ова е дел од изведбата на македонската песна «Македонско девојче» од страна на учесниците на Етно Нов Зеланд 2023 на завршниот концерт, а по иницијатива на питолчанката Ирена Ангеловска, која долги години живее и работи во Нов Зеланд, за оваа изведба рече: «Музика и култура приказна пренесена од еден на друг, со топли чувства, кои го потврдуваат твоето присуство овде и сега, Етно Нов Зеланд ми даде простор за споделување, учење, растење, слушање и размислување, го прифаќа културниот диверзитет и ги поддржува разговорите за идентитетот, историјата, опресијата, колонизацијата и политиката, преку споделување музика и рефлективно размислување. Ја споделив мојата музика со многу убави луѓе, кои чекореа покрај мене на ова неверојатно патување. Ја изведавме една од најпознатите македонски песни, втората химна на сите македонци, песната за најубавото девојче на светот, македонското». Ирена додаде дека е многу убаво чувството кога сите срца на учесниците се синхронизираат во пулсирачкиот македонски ритм. «Македонско девојче» беше изведена на петтото издание на Етно Нов Зеланд. Ангеловска во повеќе наврати ја споделува и промовира македонската музичка култура во Нов Зеланд. Пеењето на композиции на македонски јазик ни го зајакнува чувството за национален идентитет и чувството за нашата македонска култура, вели таа. Ирена заедно со својот сопруг, водени од чувството да создадат едно катче каде македонците, но и сите љубители на музиката ќе се дружат, го создаваат македонскиот камерен хор. Целта на проектот на Етно Нов Зеланд е поврзување на музичари од различни култури преку презентирање музика.